Ракометниот клуб Делчево по една година пауза се враќа. Клубот повторно ќе биде дел од Пионерската женска лига при Ракометната федерација на Македонија. Во сезона 2026-2027 клубот ќе се натпреварува во две категории: девојки родени 2012 и помлади и девојки родени 2014 и помлади. Подготовките ќе започнат на 17 август, понеделник. Првиот дел од подготовките ќе се реализира на отворено на терените на планината Голак, каде ќе се работи на физичка подготвеност и тимски дух. Од 1 септември тимот ќе се пресели на работа во сала, а ќе бидат одиграни неколку контролни средби. Пред нас е нов почеток, нова приказна и генерација која со својата посветеност, талент и желба за работа ветува многу. Веруваме дека ова е една од најквалитетните генерации што досега го носела дресот на РК Делчево, велат од клубот. Првиот официјален тест ќе биде меѓународниот меморијален турнир Андреј Ампова 2026, а од клубот посочува дека нивната цел е јасна: со многу работа, дисциплина и заедништво, повторно да го вратат Делчево на ракометната мапа и да создадат генерација на која сите ќе бидат горди.